Почитувани граѓани и граѓанки, почитувани медиуми, на прав пат сме. Како одговорна партија, покажуваме дека се грижиме за оние кои ја креирале основата на нашата држава и кои го трасирале патот за младите. Ги покачуваме пензиите со најголемиот износ во последните 20 години, од 700 до 730 денари, почнувајќи од јануари 2020 година. Заедно со редовното усогласување со трошоците за живот, 322.000 пензионери и пензионерки ќе имаат поголеми пензии за околу 900 денари, а просечната пензија ќе изнесува 15.500 денари, што значи зголемување од 1746 денари. Овие покачувања на пензиите не се преку задолжувања како што тоа го правеше претходната власт, туку се производ на домаќинското работење на Владата на Република Северна Македонија, предводена од СДСМ, и мерките кои ги презема Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Го враќаме достоинството на граѓаните и граѓанките кои се во третото доба и тоа го правиме согласно дадените ветувања од декември 2016 година. Нашите највозрасни сограѓани и сограѓанки заслужуваат да ги поминат пензионерските денови со дигнитет и со мерки кои им го олеснуваат животот. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжува со политиките кои обезбедуваат економски раст и повеќе пари кај граѓаните и граѓанките. На прав пат сме.